Заврши првиот настап на Македонија по 10 години на Европско првенство. Еве твој коментар после овој натпревар со Романија. Можам да кажам дека стварно се боревме и дадовме сѐ од себе. Меѓутоа немавме среќа, ете, голема благодарност до навивачите што не поддржуваа овие три натпревари. Се надевам дека ќе има некое подобро време за нас. Еве, сега доаѓаат квалификации за светско првенство и се надевам дека таму ќе се пласираме и ќе направиме подобар пласман него на ова првенство сега. Македонија убаво отвори, прв пат имавме егал на почетокот, дури неколку шанси за прво водство. Што се случи на крај? Зошто толкава разлика, овај, заврши овој натпревар? Па да, нереално заврши на крај. Отворивме добро, меѓутоа, ете, не издржавме до крај. Мислам дека да беше првиот натпревар против Романија, мислам дека ќе победевме ние, ова ќе беше наш резултат. Меѓутоа, како е, така е сега и тоа е, нема назад. Го поправивте впечатокот во последниот натпревар, за жал, со пораз завршуваме. Твој коментар за ова искуство од ова Европско првенство? Навистина едно прекрасно искуство и ја посакувам секој спортист да го доживее ова. Нема поубаво чувство да се игра покрај на ваква публика на домашен терен. Стварно многу убаво искуство. Штета што не се пласиравме понатака, затоа што ќе беше уште поубаво. Меѓутоа, како е, така е. Тоа е тоа сега за сега. За публиката некоја порака? Фала ви многу што не поддржувавте на секој натпревар и се надеваме дека понатака ќе бидеме подобри, ќе победуваме и да доаѓате во што поголем број, нема да ве разочаруваме.